Слушај, државата сега со најлошо размислување кај луѓето. Оти времето веќе не е за разединување и големи држави, туку да се признава секој дека припаѓа. А никој нема право да се меша баш во националноста. Ама и самата националност не може да остане без другите националности што ги има во државата. Ако раздвоеноста е кавгата меѓу луѓето се продолжува омразата на национално таквото, луѓето се сами ништат. И секој националист што е кренал војна против другите загинува на многу млади години. Јас мислам дека државата нападна, не е да оде на убаво. Не знам што да кажам, значи, сѐ е скапо, фамилијарно, как ќе поминеме, не знам, не знам, не знам. Фала ти. Ќе се промени. Сѐ е исто. Не гледате напредок од добивањето на слободата? Не гледам ништо, што да кажам друго.